Ако го видите поширокиот контекст на таа конференција, ја воопшто не зборам ни за ВМРО, ни за СДС. Ја зборам за изгубените европски перспективи според она што го имаме од 18 октомври натам. Значи, јас зборувам, ако прецизно велам, ако не ви даваат со години и години да отворите поглавје, и ако тие понатаму преговори траат со години и години, а допрва чекаме методологија, која не знаеме каква ќе биде, дали ќе го пролонгира, дали ќе го компликува процесот, кој би бил над човек и кој би му рекле, дайте уште 20-30 години почекајте, а у меѓувреме ќе биде стандардот 400 евра или 500 евра, кој млад човек би рекол, да, ја би го потрошил единствениот живот што го имам, па ќе почекам, нема проблем.